Па младите, знаеш кај ни одат? А одат ни на боли живот. Со желба за подобар живот, секојдневно се пакуваат нови куфери и се купува карта во еден правец. Анкетираните сведочат на празни улици и исчезната генерација која била предвидена да биде наша иднина. Тие велат дека доколку не се покачат платите и доколку не им се овозможат услови за егзистенција, младите ќе продолжат да не напуштаат. „За подобар живот“ беше најтажната реченица која се повторуваше од уста во уста. Граѓаните велат дека затворените порти и спуштените ролетни се резултат на тоа што трудот на младите не се вреднува. И сега ако ше иде оваа работа, значи сега назад, назад Европска унија нема, оште ќе засили младен да бега. Бега од сиромаштија. Подобар живот? Најверојатно. За пари, шо ќе може да е друго? Повеќето одат во странство, ниски плати и така си. Мора да се подкачат високите, да бидат повисоки платите и мислам дека ќе останат, инаку тешка работа. Можејќи тука да си работат и да егзистират, они мора да одат во странство некои, за некои, некои. Анкетираните сведочат дека отсуството на своето дете го чувствуваат и во нивните домови, а на нив останало само да бројат денови до следната средба. Слаба економија и немаштија, сиромаштија и затоа. Они се млади, тие одат на повеќе. Не, тоа е резултат на државата, тоа не е до нас. Тоа е тоа. Имате ли некои роднини што се на страна? Не. Нема. Добро. Немат работа, неплатена работа и други работи. Да можат да се запослат, да може да ги школуваме како што треба и така натака. Нема. Авангардата ни отиде. Останаме ние старите. Не може да работиме, нема кој да работи. Погледни полето, целото стое. Ништо не се работи веќе. Никој не работи. Ќе увезуваме од страна работници. А нашите? Нашите идеа во странство, избегаа. И нема доваѓање назад. Не верувам да се врне некој. Штипјани велат дека ниските плати, недостигот од работни места, корупцијата и нефункционалниот систем ја празнат државата, носејќи ја иднината во секој автобус што заминува. Да постоеа услови за нормален живот, велат граѓаните, младоста немаше да бега, туку ќе ја градеше својата иднина дома.